проектот на Биовита е на самиот крај, денеска се доделуваат завршните сертификати. Со нас е Цветанка Колева, која е раководител на проектот, која ќе ја замолиме накратко да резимира и да ни каже на каков свечен чин денеска присуствуваме. Денес присуствуваме на реализација на завршниот настан на проектот Витач, инкубатор за органско пчеларство. Тоа е проект кој што се спроведува во Рилоад програмата, која што е финансирана од Европската Унија, станува збор за развој на локалната демократија на Западен Балкан, а спроведувана од UNDP. Денеска Биовита, како спроведувач и имплементатор на проектот Витач органско пчеларство, го има својот завршен настан во кој што ќе ги претстави своите, така речено, спроведени проектни активности и одредени и резултатите. Кои се всушност резултатите? Што научија и што добиваат оние што посетуваат редовно 6 месеци? Па, овој проект со целната група всушност траеше 7 месеци. Целната група се зголеми од 11 на 15 луѓе, од кои што наместо седум жени беа 11 жени и четири млади лица. Од таа целна група 13 добија пчеларска опрема, дималица, пчеларски нож и по две пчелни семејства, значи, ќе бидат пчелари. Млади роеви, да, ќе бидат пчелари, а 11 од нив дополнително ќе се стекнат со сертификат за органско пчеларење, при што беше проследено и тестирање, оценување на тестовите. Во текот на, ние одржавме вкупно 15 проектни активности, од кои што, едукативни, од кои што пет беа теоретски, се во училница, а 10 ги реализиравме на терен, на работа на инкубаторот Витач. И вештините, да, тоа ми беше зборот, значи, ние како проектен тим, Цветанка Колева и Џулиета Асткова, кој ние сме проектниот тим на Биовита кој што врши имплементација на проектот, а при аплицирање на проектот сметам дека потребно е да напоменам, учествуваше и Здружението Ековита од Неготино при аплицирањето на проектот. Имплементацијата ја продолжи Биовита. Ние сме многу задоволни со тоа што кога влегоа луѓето во пчеларникот и го остварија својот првичен контакт, беа со голема резерва, но на крај завршивме со влегување во пчеларникот без заштитна опрема. Браво. Сметам дека тоа е многу голем успех. Другите придобивки се со тоа што ние и го продлабочивме и работевме на еден холистички пристап во органското производство. Значи, не зборувавме постојано само за органското пчеларство. Акцентот беше ставен и што правиме со органското производство, со нашиот начин на живот и како може ние во оваа средина да допринесиме со нашето делување да имаме поквалитетен живот. Но исто така, најкрајните придобивки на овој проект се тоа што оваа целна група ќе си оформи сопствени пчеларници во руралните места, доколку зборуваме за органско производство, така што со тоа и го поттикнуваме враќањето и заживувањето во руралните краи. Да. Што и беше цел, нели? Тоа и беше една од главните цели, поттикнување на заживувањето на руралните предели во Тиквешијата. Ние го искористивме моментот органското пчеларство. Браво. Благодарам што ми бевте гости. Ние го следевме како информативна куќа овој ваш проект и сметам дека навистина произведовте добри пчелари.